Според регистарот на договори за концесија и експлоатација на минерални суровини од Министерството за економија од 2016 година, во Македонија постојат концесии за 15 геотермални и термоминерални води. Од нив 4 локации се наоѓаат во источниот регион, 4 во југоисточниот, 3 во североисточниот дел и 2 во југозападниот, како по една во Скопскиот и Вардарскиот регион. Здравевци, или изворот именуван како Топаловик, е лоциран во чиста еколошка средина на падините на Осоговските планини и представува дел од еден од најголемите геотермални системи во Македонија, геотермалниот систем Здравевци Кратовско. Овој извор се користи за експлоатација за флаширање на брендот Добра вода. Исти бања. Селото Исти бања се наоѓа на регионалниот пат Кочани-Делчево, сместено помеѓу коритото на реката Брегалница, оддалечено 7 км од Виница и 10 км од Кочани. Се смета за рамничарска населба, расположена на надморска височина од 380 метри. Исти бања е познато по термалните води кои извираат во близина, како и по многу телековити билки во околината. Мрежичко. Термалните извори во близина на селото Мрежичко се познати уште од римско време, а овај извор се користи за експлоатација и флаширање на водата Кожувчанка. Селото е ридско на надморска височина од 500 метри. Од градот Кавадарци, во чија општина спаѓа, селото е оддалечено околу 30 километри. Смоквица. Селото Смоквица е рамничарско, сместено на надморска височина од 90 метри, а од градот Гевгелие е оддалечено 15 километри. Термалната вода во близина на селото во моментов се користи за загревање на оранжериското производство. Стрновац. Во близина на селото Стрновац во општина Старо Нагоричане, на само 17 километри од градот Куманово, има термоминерален извор, изграден базен, примитивни тушеви и соблекувални. Во летниот период овде се отвара и сезонски угостителски објект. Асфалтирањето пат до самиот базен би ја зголемило посетата.